ме викал, дедо Боже? Те викав, Ное, зашто имам голема мака. Знаеш и самиот дека на земјата се намножи лошотијата. Каде и да се завртиш, само лошо и зло се гледа. Насекаде неверства, лажење, крадење, очи си вадат едни на други. Насекаде војни и џенгови. Гледам и многу ми е мака што прави така народот. Зошто е оваа лошотија, дедо Боже? Одамна си мислев дека треба да преземеш нешто, да се куртули светот. Зошто ги оставаш лошите да го владеат светот, дедо Боже? Се надевав дека ќе им дојде умот, ама се чини дека ќе морам да направам нешто да се спаси земјата. Јас решив да го сотрам сиот народ, да нема веќе лошотија и да почне сѐ одново. Како ќе почни, дедо Боже, ако ги сотриш сите? Сум решил да ставам еден добар човек и од него да почне светот и сѐ одново. Тој човек си ти, Ное. Голем товар ставаш на моиве плеки. Не знам дали ќе можам да го понесам. Јас така решив и ти не можеш ништо да поправиш. Ќе ја потопам сета земја и нека изгинат сите во потопот. А тебе, тебе ти заповедам да направиш еден голем кораб. Во него да ставиш по две животни, едно машко и едно женско. Ќе ставиш од сите животни на земјата. Така ќе остане наново да се оплоди сѐ на земјава. Баш сѐ. И сѐ да биде подобро на светот. Јас не знам да направам толку голем кораб, дедо Боже. Дали ќе стасам да го направам? Ќе ми треба помош, а дотогаш може светот да се сотри. Ќе одиш веднаш, ќе земеш мајстори. А јас ќе те почекам да го направиш коработ и тогаш ќе го потопам светот. Оди веднаш и не губи време. Кој е? Јас сум, отвори, отвори. Здраво, Живо. Што е, бе, чичко? Слушај, одев ваму таму и ме пратија тука кај тебе. Ми рекоа си бил мајстор за гемии праење. Тој сум. Најдобар. А, браво. Не те излажале, само немам време сега за праење гемии. Чуки сум решил да се женам. Ја, ако де, жени се. Кој си ти, бе, од каде си? Јас сум, мене ме викаат дедо Нојо. Јас сум од Адеридон горе. А, сум чул за тебе. Велат добар човек си бил. Е, така е. А сум чул и дека имаш убава ќерка. Како ангел е. Па слушај, вака да направиме. А да ми ја дадеш ќерка ти за жена, оти сум решил да се женам. Ако не, барај си мајстор на друго место. Немам време јас за таа работа. Па, ви сега да ти кажам, мене ќерката не ми е баш за давање, чунки, стар ми се гледаш. Ајде, ајде, ајде. Ама слушај, малку сум на зорт со оваа гемија. Галиба ќе морам да ти ја дам. И па, ај нека биди така. Многу ми е мерак што така реши. Голема радост ми направи. Хе, ќе ја направиме гемијата. Уште утре ќе почнеме. Е, така. Е, така се погодивме. Добро. А Ако ти се брза толку многу. Многу, многу ми се брза. Дали ќе можам сам да стигнам? Ако имаш пари, да земам двајца чираци. Е, ајде де, имам пари, земи. А? Земи колку треба. За пари не бери гајле. Земи си ги и чираците и алатот и утре сабајле ве чекам кај мене, а? Договорено. Утре сме кај тебе, дедо Ное. Така. Ај, со здравје и утре ве чекам. Со здравје, со здравје. Не требало, татко, да ме даваш без да ме прашаш. Не, немој, не лути му се. Мора така да биде. Ти кажа дека мора и друго чаре нема. Чекај де, па и човекот не е толку лош, не е за фрлање. Не, не. Па, сеа малку завлезен е во години, ама мајстор е. Голем. Човек на место. Салам мајстор. Убаво ќе си живееш. А, така. И слушај, ај сеа тука да не се расправаме, оти ќе дојдат и други мајстори. Не бива пред нив муабет да чиниме. Слушај, најверно ќе биди ти полека, лека да си ојш во твојата одаја. Кога ќе треба да те викниме, ќе те викниме. Ајде. А, еве ги, дојдоа. А, стигнавте. Ајде, ајде, повелете, ајде. А дедо Нојо се исплаши. Вели, ги нема, ги нема. Од рани зори седи овде, чека. Вели, ме излажа, нема. Ајде, како би доело така, та не сме деца. Да. Еве ги и другите мајстори. Да. Повелете, повелете. Ајде, бујрум, бујрум. Пред да почнеме со работа, велам да се погодиме ние. Со тебе, ајде, кола е работа. Со овие да видам, а? Се погодивме ние, нели? А? Пари не ти барам. Ќерка ти ќе ми ја дадеш за невеста. Е, ако де, од тоа што сум го рекол не бегам. Зборот дедо Ное не го враќа назад. А, така. Со тебе кола е работа, реков. Сега со овие двајца, чунги нови мајстори се, а? Салам ми се гледаат. Е, со нив морам да се погодам. Колку ќе бараат од ден, ѓунделак. Лесно, дедо Ное, ќе ја завршиме и ние таа работа околу плаќањето. Аха. Оти и ние двајцата уште не сме женети. Аман бе. А, така, најубо ќе биди ти и нам да ни даеш по една ќерка. Така ќе се ородиме и пари не ќе требаат, ќе го направиме без пари. А, еден корабо без пари ќе го правите. А? Ама чекај, галиба, вие нешто сте измешале, сте збркале, бе, деца. Еј, како така, бе, сега и вие барате ќерки од мене? Сте збркале, бе, нешто? Не, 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 не. А? Не, дедо Ное. А? Ако не може да биде тоа така, нема да биде и коработ. А? Ако не ни ги даеш ќерките, не го правиме коработ. Чекајте, чекајте, чекајте. Некој нешто вас ве излажал или нешто сте измешале, чекајте. Не, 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 мори бабо, не. Никој нас не не излажал. Нити сме измешале, нити... Нити што и да е, нити што и да е. И што сакаш да кажеш? Ќе бидеме ние зетови или не? Ако не, еве сега во мигот си одиме. Демек, зетоци, чекајте, поле. Чекај, дедо Ное. Па ако ти се ќерките за невести веќе стасани, зошто да не им ги дадеш? Абе, ви се... Ама чекај, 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 сега како да ви даде, кога... Чекај, бе, чекај, бре, жено ти, чекај. Ќе ви дам, бе. Ќе ви дам и на вас по една ќерка. Оти да не ви дам, да ве сторам зетовци. Ама работите, убаво да ја ватите работата, ме разбирате? А? Јавно, ај. Не бери гајле. Видува така, а? Не бери гајле, ич. Чекај. Што чекај? Чекај. Нојо, да се разбереме ние двајцата. Доста, море. Како... Доста, море, жено, кога зборувам јас. Ќе ви дам ќерките, само сега не се тука, да ги опитам, али сакаат, али не сакаат. Ама ќе ме слушаат мене, кај тетка им се на гости. Скоро ќе си дојдат, па ќе си ги земете за невести. Само вие убо да работите. А? Ама чекај, какви тетки? Што Доста, бре, жено, доста, бре, ко реков, бе. Слушајте, сега вака ќе направиме. Како? Ќе вечераме сега тука, а сетне ќе преспиете тука, ќе прележите. А за утре здравје. А, бре Боже, бре Боже. Што направив сеа? Им таксав невести на овие двајца, а една ќерка имам. Дедо Боже, што да правам сеа? Едвај дочекав да останеме сами. Што праиш, човеку? Ами, добро, од кај ќе најдеш уште две девојки да им дадеш? Зошто им ветуваш на луѓето? Мори жено, ти реков јас, Господ е голем. Кога тој мене ме избра да ме куртули и преку мене сиот свет одново да заживее, како чист и праведен, белки ќе се најде сеа да ми даде некаков ум, па како и со овие мајсторите зетовците да куртулам. Белкин, Белкин, ај, ај, ај сега да си легнеме, ајде да преспиеме. Утрото е поумно од ноќта, ќе видиме што ќе правиме. Е, ајде. Леле. Леле. Што, мори, леле, леле, што? Леле, мојо чудо. Кое? Чудо големо. Кое, мори? Отидов да ја разбудам ќерката. И? Се чудам оти толку се успала, ни едно утро вака не се успала. Влегувам да ја разбудам и чудо. Што? Ја гледам, лежи, убаво, ама не е сама. Со кого, мори? Уште две девојки до неа лежат, едната од едната страна, другата од другата страна и си одам наваму и си велам: „Чудото се стори, имаме три ќерки, ќе има за сите три мајстори.“ А? Еми така е, ко ти реков, Господ е со нас. Чудото ќе се стори, ете и се стори. Слушај сега. Сега оваа нашата ќе ја дадеме на главниот мајстор. И така е, така се. А оние другите на оние другите на двајца, помошниците, е, така. Е, хај, оди, разбуди ги при нив, а јас да одам да ги викнам мајсторите, да си ги земат невестите, да си ги однесат дома и да почнат со работа, да ја прават ѓемијата. Виде, кога Господ сака, помага, чунки, тој сам сака да биди ѓемијата готова. Затоа и ми помага. Е, сега им реков, нека си однесат невестите дома, нека почнат со работа и за една недела да дојдат да ми кажат дали ќе биди готова ѓемијата и кога ќе биди. Арно, арно. А, завршивме оваа работа, ги испративме, нека им е со среќа, јас да одам мачката да ја наранам. Ги заборавивме животинките, а ти на магаричката троја водичка да ѝ дадеш. И малку сенце, а? А, ти да, мај, ај, води ти. тука со мене. Чекај. Леле. Чекај, јас прво ти кажам. А, што? Абе, отидов до магаричката, нели, да ја напојам и сено да ј дам. Одам, ја нема магаричката. Е, затоа. Не знам кај ватила, кај се денала. Е, затоа и јас дојдов. Ја барам мачката, ја барам, ја барам, ја нема. И што мислиш, кај е? Значи, и мачката ја нема? Ја нема. Е, бре, тоа е чудото, мој. Чудото, а? Дедо Господ, а? Дедо Господ, значи, мачката ја престорил во жена. А, и магаричката, а, исто така во девојка. И тоа се нашите нови керки, а што ги дадов. Ти реков, а, гледаш каде е чудото. Е, сега, кога ќе дојдат зетовците, ќе ги распрашаме, да видиме кој ја земал мачката, кој магаричката. Аха, ама знаеш какви ќе бидат тие ако не ги вратат? А, нема, нема да ги вратат. Тука ќе се погрижи пак Дедо Господ. Негова работа, тој и направил, тој престорил, тоа е негова. А нашата ние си ја знаеме нашата. Е, зетовци мои и мајстори, ве повикав да ве опитам како оди работата со гемијата, до каде сте? Не бери гајле, дедо. Ќе биди гемијата, дење ноќе работиме на неа. Аха. Се имаме припремено. Веќе. А, и правите овие работи, а? Да, да, е, блиску сме веќе, за катарката се припремаме. Јас мислам дека ќе биди на време. Аха, аха. Само ти прво за коработ прашуваш, не прашуваш за керките. Не прашуваш како си живееме. Абре, зете. Керките веќе не се мои. Керките мои сега се ваши невести. Вие треба за нив да се грижите. А јас треба да си се грижам за гемијата. Да биди што поскоро готова и голема, колку што ви реков. А кога спомна веќе за керките, ај, зете, тебе да те опитам прво, како живееш ти со керка ми, а? Дедо, не си ми дал девојче. Ангел си ми дал. Е, знам. Уста има, јазик нема. Знам. Нити пак да ми згреши нешто. Е. Многу ти фала. Е, така. Многу убаво си живееме. Е, знам. Таа е мојата. А ти, бе? Еми, и ние, дедо, арно си живееме, убо. Аха. Убо. Убаво си живеете, да. Да не има некоја мана, некој табиет, Не, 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 само кога ќе се налути ми вреска како мачка, дури и гребе како мачка. Како мачка? Да. Туку не се, јас ќе ја средам. Како мачка, рече. Да. Како мачка. А, еми, така, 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 си има некој табиет. А ти, ти, бе, а? А, абе, дедо, арно се погодуваме. А, така. Ама, како и секоја друга жена, малку си е табиетлија. Табиетлија? Каков е табиетот? Ајде, кажи, зете, да чуеме. Еми, каков е? Кој ќе се налути, ми се дери како магарица, да ми простиш. Така. И сака многу да се инаети. И сега се инаети. А, се инаети, како магарица, а? Ако, дедо, добро што ми ја даде, па и јас да се оженам. И да се сторам како другите. Домаќин, а? Е, виж што ќе правиш. А вие, дедо и бабо, што туку се подгледнувате, да не згрешивме нешто? Е, ништо, ништо. Сакав да кажам, многу ми е мерак што се ородивме, што ми станавте зетовци, што сте добри мајстори, што ќе ми е... И што убаво си живеат со нашите керки. А, така, и гемијата што ќе ми ја завршите. Ако се помачите и вие двајцата можете да ги скротите вашите, не берете гајле. Е, така. А сега можете да си одите, да си се одморите, а утре пак на работа. Ај така. Да ни ги поздравите керки. А, до недела да ни дојдете заедно со нив. А, и да работите. А, така. Ајде. За гемијата не бери гајле. Ајде. Не бери гајле, дедо. Ајде. Ајде. Ете, и ова ќе се прикажува за навек. Така ќе се прикажува. Сакам да кажам Оти сите жени во новиот свет, што ќе бидат кротки како ангели, тие се потомки на родот и сојот од дедо Нојо. А сите жени што ќе врескаат како мачки, ќе се караат и ќе бидат за никаде, се од сојот на мачката на дедо Нојо. А сите што ќе се дерат како магарици и ќе се инаетат, се од сојот на магаричката од дедо Нојо. И баба Нојовица. Е, така е, така е. Така ќе си биди, така ќе се прикажува. А дали ќе знаат од кои соеви се, не оти знам. Никој нема да верува. Аха.